На 11 декември, понеделник, во 18 часот, во Центар за култура Куманово, ќе се одржи трибина под мотото „Ние сме Европа“, а во организација на владата, односно Секретаријатот за европски прашања. Кампањата „Ние сме Европа“ се реализира во осум градови во Македонија, каде што се организираат средби со граѓани и трибини, на кои се отвораат прашања на неколку теми, и тоа земјоделство, туризам, култура, социјална политика, економија, млади, инфраструктура, а тема на трибината во Куманово ќе биде членството во Европската Унија од аспект на енергетиката. На оваа трибина свое обраќање ќе имаат претседателот на владата Димитар Ковачевски, вицепремиерот за европски прашања Бојан Маричич, Фатмир Битиќ, заменик на претседателот на владата задолжен за економски прашања, Фатмир Бесими, министер за финансии, а видео обраќање ќе имаат и амбасадорот на Европската Унија во Македонија Дейвид Гир, како и амбасадорката на Сојузна Република Германија во Македонија Петра Дрекслер. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и Секретаријатот за европски прашања, ги афирмираат европските вредности во време на важни одлуки за продолжување на пристапниот процес во Европската Унија, кои не засегаат сите нас граѓаните, и тоа во духот на демократијата, мултикултурата, владеење на правото и економскиот напредок. Владата и Секретаријатот ги покануваат сите граѓани на Куманово да бидат дел од овој настан, каде што ќе можат директно од премиерот и другите соговорници и учесници на трибината да ги слушнаат придобивките од членството на Македонија во Европската Унија, а особено во енергетиката, како и да отворат точки на дискусија кои се однесуваат на процесот и придобивките од полноправното членство на нашата држава во европското семејство. Се гледаме во понеделник.